Полицијата во Стокхолм ја истражува експлозијата од саботата и се сомневаат дека човекот кој загинал бил бомбаш самоубиец кој едно време веројатно живеел во Велика Британија. Додека доказите се собираат, вебсајт поврзан со Ал Каеда соопшти дека еден од нивните милитанти ја извршил како што ја нарекоа мисијата. Фотографијата на човекот кој се разнел себеси беше објавена. Се верува дека станува збор за 29-годишниот Тејмур Абдел Вахаб. Кратко време пред експлозијата, шведска новинска агенција добила аудио закани по имејл за шведско воено присуство во Афганистан. Муслиманските лидери во Стокхолм изразија неверување и загриженост откако полициската истрага посочува на врска со исламистичкиот фундаментализам. „Ова е лошо за муслиманите, ќе мора да работиме напорно за да го надминеме ова“, вели стокхолмскиот имам. Во меѓувреме, преку стотина шведски муслимани одржаа мировен протест во центарот на престолнината. Организаторите ги осудија нападите, велејќи дека Шведска е отворено општество и одбија упад во нивната религија од екстремисти.